Земјоделците од село Пишица добиваат современ систем за наводнување на земјоделски површини кој офаќа 30 хектари. Системот ќе биде под притисок за да овозможи интензивно квалитетно наводнување на земјоделските култури во областа, при што ќе се користи водата од акумулацијата набраната во ова населено место. Бенефитот од овој систем ќе го имаат 70 земјоделци, производители на разни култури, а се зголемува и можноста за зголемување на домашните земјоделски производи. Системот во функција е ставен денеска во присуство на заменик министерот за земјоделство Абдул Шукјор Абедини и представник на делегацијата на Европската унија Александро Албу.